molarno sentiment. Umiram još tut od glad. Naše djeca mnogo u bolnici i od bronhit i od razne bolesti, infekcije, zaraze. Od 6. august do sega na dvor. По шатор живе не овде, кај шуша шишината, тука живе по шатор. Сега пред 3-4, наја направува барака малку-малку да завиткам. Дета тептени на двор сет. Еден, дош веќе, нема кај дидиме. Жерда Бребена е... Немаме документи, па помагате да бадиме документи, па да одиме во болница, па немаме пари, па да се плаќа болница. Тоа е условите. Не е укале, ново ли се че, старо ли се че, железка станица, све, 30 години сме наде. Ја имам поднесено барање апликација за стан, 3 години чекам, уште немам известување за стан, вика немаме седмица уште, а разбрав дека се доделени станови. Бараме преместување на друго место, да имаме живот, подобар услови да имаме за живот. Со 9 члена овде не се живе во оваа барака. Живине, само ја ве расо живине, на мен да мангате живине. Тоа ке Бог ти не беше тера кава живото со живине. На што ти камаре чавен, нанге пр нанге бокале шудро, на што ти кале на мен сар живине. Работиме заедно со уште една организација Амбрела. Сме во постојан контакт со Министерството за труд и социјална политика. Предлогот е да се направат привремени бараки или луѓето да бидат сместени во одредени привремени големи контейнери каде што би биле нели засолнети од студот. Она што ние го имаме како предлог во моментот за наоѓање на долгорочно решение е секако распишување на оглас е за изградба на социјални станови, доделување на социјални станови. Сметам дека надлежните институции треба да поведат малку повеќе грижа бидејќи ние веќе правиме и датабаза и на лица без лична документација и за лица што ни се надвор од здравствениот систем, особено децата кои се најранлива група и кои се најмалку виновни за сето она што им се случува.